Годинашниот проект е од еден извореден автор, италијански автор Дарио Фо, комедиограф. Всушност тоа е глумец, режисер, нобеловец од 97. година. Еден автор кој се занимава со свои пишани текстови, 40 драмски дела и повеќе од 80 режии направено и не знам колку играни улоги во претставата. Неслучајно ја спомнав Нушиќевата на Жалена фамилија, та кога ова година директорот на институцијата заедно со менторот на претставата, Кире, ако се сеќаваме добро, ова драмско ателие направи изворедни претстави со Стаклена менажерија, Тенеси Вилјамс, Малограѓанска свадба, Свадбата на Мара, Бертолт Брехт, Алдо Николај, Стюардеси или Боинг Боинг. Тоа беа претстави која сметам дека не само училиштето, него градот Струмица покажа дека има толку таленти ова средно училиште да е за показ во државата. Всушност и двете гостувања лани и преклани на меѓународни фестивали, а конкретно Дарио Фо обработува теми од секојдневните збиднувања во општеството. Еден одличен, би рекол, познавач кој ја критикува буквално секоја власт и во секое време. Јас сум Софија Андонова и оваа година ми е по втор пат што учествувам во ова драмско ателие. Во претставата ја играм главната улога, Антонија. Таа всушност претставува една жена од секојдневниот живот што се соочува со проблемите, секојдневно плаќање на сметки, нема доволно употреба за секојдневниот живот. Јас сум Трајкова Елена. Во претставата ја играм улогата на госпоѓата полицајка. Таа всушност се претставува власта, треба да воведе ред и мир меѓу народот. Ова ми е прва година како учествувам во драмското ателие при СОУ Димитар Влахов Струмица. Искуството беше доста големо да се работи со Кире Георгиев и професорката Олгица. Едно големо искуство. Се надевам соработката ќе ја продолжиме и наредните години. Воспитно-образовниот процес кој се одвива во нашето училиште на можен најдобар начин, успеавме последните 6 години да го афирмираме училиштето и на полето на културата, а сето тоа благодарение на режисерот Кире Георгиев и нашиот ментор, професорот Олгица Хаџиева. Несебично работат 6 години една за друга, по една претстава, каде што бевме афирмирани низ целата република, бевме во повеќе градови гостини, а исто така минатата година бевме во соседна Србија, каде што го освоивме првото место за режија. Претходната година бевме во Тополовград и таму бевме пофалени. Тоа значи дека продолжуваме понатаму, а да вадиме кадар во драмските уметности во Скопје, каде што секоја година барем по еден ученик запишуваме.